Битолска млекара е лидер во производството и продажба на млеко и млечни производи во Република Македонија, но лидер и во нешто друго. Најмногу инвестира во земјоделците и приказната која следи е доказ за тоа. Битолската млекара додели 68 јуници на свои кооперанти. Висококвалитетните грла се со германско педигре и имаат потенцијал од 11 тони млеко годишно. Иако овие навидум слични грла како претходните, не се баш толку исти, разликата нивна е во нивните гени. Се работи за една посебна пратка на јуници по барање на нашите фармери од Битола и од пошироко, да се воведат, да се увезат во Македонија, ајде неформално да кажам, елитни грла. Висококвалитетните јуници чинат над 2000 евра. Ако Битолската млекара нема партнерски однос со своите кооперанти, млекопроизводството не може да се развива. Тешко е, уште повеќе време за сами да ги купуваат. Само во ова што слушавме и од заменик министерот, ова е голема поддршка за нас, за сите фармери. Во стратегијата за подобрување и следење на квалитетот на млекото, Владата на Република Македонија планира во следните 8 години да потроши 128 милиони евра за финансирање на мерките во сточарството и млекопроизводството. Ова година од програмата имаме издвоено 35 милиони денари за кофинансирање на високостелните јуници. За прв пат во програмата за рурален развој се сместени овие средства оваа година, а минатата година тоа беа во програмата за директна финансиска поддршка. Битолската млекара од 2011 година до сега за потребите на своите кооперанти има увезено повеќе од 700 грла висококвалитетни јуници.